Институтот за историја и археологија денес го слави својот јубилеј, 10 години од постоењето на неговото постоење, нели во рамките на Факултетот за образовни науки при Универзитет Гоце Делчев Штип. Инаку, само да напоменам дека институтот како посебна единица беше формиран во рамките на угада од 2007 до 2012 година. Од 2012 година со одлука на СЕНА, студиската програма од факултет за филолошки факултет, значи беше префрлена на факултетот за образовни науки, а веќе од 2013 година е формиран институтот на факултетот за образовни науки и 10 години, значи ние работеме, создаваме наука, проекти, трибини и ред други работи. Во рамките, значи, на постоењето на институтот, јас само би споменал, нели, во негова организација дека се одржани неколку проекти. Тоа е погребување под могили во општина Конче, палеолитски истражувања во Источна Македонија, потоа имаме пајонски утврдувања и некрополи во долината на река Брегалница, североисточната граница на помеѓу Пајонија и Тракија, проект кој што се реализира на територијата на Република Бугарија, претешно во областите, односно во градовите кои што се поставени на река Струма, нели тамо каде што има и музеј. Од, да кажеме дека, од трибините, значи треба да издвоиме три трибини кои што беа организирани за идентитетот, и тоа е трибината за антиката, средниот век и за османскиот период во рамките, нели, има одржано и голем број промоции на научни книги, организирање на изложби, значи поголем број, и сакам да кажам дека во сите овие активности, значи, беа вклучени и студенти од студентската програма Историја со археологија. Оваа година, значи, во на конференцијата, значи, на првата меѓународна конференција, бидејќи институтот има организирани и други конференции кои што беа, значи, на рамки на национално ниво. Сега учесници имаме од Русија, од Бугарија, од Македонија, и нивниот број е вкупно 36, значи имаме презентации. Тие се поделени во две групи, значи, односно, едната група ќе биде кај што ќе ги организира, значи, сесиите за антиката и за среден век, тоа се три сесии, а додека во другата група ќе бидат поставени сесиите кои што се за модерниот период, односно за историјата од модерниот период. Конференцијата, нели, во интерес на финансиската подкрепа, која што е целосно од Универзитетот Гоце Делчев Штип, нели, за организирање на оваа прва конференција, е целосна негова, и поради тоа, наместо во два дена, истата е се одржува, значи, во еден ден. Јас сум, значи, пријатно изненаден. Имаме представници од Самоков, имаме представници од Софија, тоа е од археолошкиот музеј на Софија, нели, кој што е воедно и составен дел на Бугарската академија на науките, исто така и со музеот во Сандански. И сега не знам да ви кажам искрено за колегата од Русија точно од која установа доаѓа, нели, бидејќи он е од делот на историјата, јас сум од делот на археологијата. Значи, кога збориме, значи, за тоа, за нашиот културен идентитет, дека сите артефакти, значи, сите истражувања кои што се прават на територијата на Република Македонија влегуваат во потврдувањето на културниот идентитет, значи, на македонците. И за тоа сметам
Значи ние дека не треба да се врзуваме стрикно за периодот на Античка Македонија, бидејќи нашите културни корени на Македонија и на автохтоното население, че кои што живеа на овие простори, тие не потекнуваат од античкиот период, бидејќи на античкиот период е од 6 век. Меѓутоа, имаме ние голем број на археолошки локалитети кои што потекнуваат од многу пораниот таквото период, да речеме, например, од бронзеното време. Значи, ние среќаваме символи кои што можеме да ги видиме тие символи и во текот на целата таа хронолошка рамка, значи, која што продолжува ни железното време, ни с класичниот период, нели, па се до крајот на тој, да го кажеме така наречен, нели, антички период.